Пред нас се уште едни избори на 15 јули. 30 години се менуваат на власт СДС и ДПМНЕ, а на земјата не ји оди добро. И повторно ги слушаме истите лаги од ДПМНЕ и СДС, за кои во изминатите 30 години гледаме беззаконие, криминал, корупција и растурање на државата. Заев го брише името, идентитетот, историјата и традицијата на македонскиот народ. Но од друга страна, Мицковски го прифаќа предавството и вели дека нема да ги поништува антимакедонските договори. Заев и Мицковски се марионети во рацете на ѕверот и работат против Македонија. Тие ја продаваат Македонија. Мицковски не застана со народот за бојкот на референдумот и не се приклучи на протестите и блокадите против промена на уставот. Мицковски му позајми на Заев осум пратеници да се изврши националното предавство. 1 200 000 Македонци кои го бојкотиравме референдумот, Мицковски не нарече фекалии. Ова се силни аргументи да заклучиме дека Заев и Мицковски се како два столба од една фудбалска статива кои цврсто се држат и ја рушат Македонија. Ако се тргне од стативата едниот дирек, Мицковски, ќе падне другиот дирек, Заев, но Мицковски е потпорен столб на Заев и ниту еднаш не се приклучи со народот за да падне Заев. Затоа, гласот за Мицковски на овие избори е глас за Заев, а глас за Заев и Мицковски на овие избори е глас за националното предавство и грабежот. 15 јули ќе биде крај на предавствата. Народот ќе победи. Потребна е национална и патриотска партија во парламентот, со единствена Македонија во парламентот, наспроти коалициите на ДПМНЕ и СДС со албанските партии, сѐ ќе биде поинаку. Ајде што 30 години ги трпиме ДПМНЕ и СДС и на глава ни се качија со нивните лаги, со грабежот на околу 15 милијарди евра во овие 30 години. Најлошо е сега што ја растураат државата, но на изборите ќе се соочат со народот. Ќе видиме дали ДПМНЕ и СДС на 15 јули можат да го излажат народот. Јас сум убеден дека народот е свесен дека нема повеќе право на грешка и ќе одбере национална и патриотска партија во која може да и верува. Потребна е патриотска партија, потребна е единствена Македонија во парламентот. На 15 јули ќе си ја вратиме државата назад, а потоа е лесно да ги решиме реалните проблеми на народот. Економската наука ги измислила механизмите како се прави богата држава со добар стандард. Потребни се само чесни политичари. Мојата 28-годишна професионална кариера без ниту една криминална дамка, повторувам, без ниту една криминална афера, е силен аргумент да ја побарам довербата од вас на изборите гордо и со крената глава. Почитувани избирачи, не треба да им оставиме простор на Мицковски, Заев и надеж за нивниот забеган филм. Со единствена Македонија во парламентот им порачуваме дека не можат да ги продаваат Македонците, да им се порача дека сме биле, сме и ќе останеме Македонци. Давам збор, ветувам дека нема да ја предадеме Македонија, нашата земја, нашата татковина. Единствена Македонија никогаш нема да ја предаде крвта на илјадници Македонци и Македонки кои ја пролеа за нашата горда Македонија. Никогаш нема да го предадеме името, идентитетот, историјата и традицијата на македонскиот народ. Кажувам директно и јасно, ние во Единствена Македонија сме во политиката да ги одбраниме највисоките македонски интереси. Македонија е нашиот дом. Онака како што се бориме за нашите домови, ќе се бориме и за Македонија. Ова не е битка за власт, ова не е битка за Јанко Бачев, јас сум небитен. Ова не е битка на индивидуалци и лидери. Тоа е минлива категорија. Ова е битка за опстанок на цел еден народ. Ова е битка за Македонија. Битка која само заедно можеме да ја победиме. Нашата борба е исправна. Ние се бориме да останеме своето на своето. Нашата борба е света должност. Ние ќе се бориме, почитувани избирачи. Од вас и вашата волја зависи дали во тоа ќе успееме. Гласајте за Единствена Македонија и коалицијата Никогаш Северна, само Македонија и бројот 11, да си ја вратиме државата назад и да ја направиме Македонија убаво место за живеење. Никогаш Северна, само Македонија. Заокружете број 11.